Скопје повторно се најде меѓу 10-те најзагадени градови во светот. Имено главниот македонски град во моментов се искачи на 6-то место според загаденост на листата на платформата IQR на поголеми градови во светот, со индекс на загаденост од 165. Први на оваа листа се Делхи во Индија и Лахор во Пакистан. Во европски рамки Скопје на второто место позади Сараево, кое има индекс на загаденост од 182. Министерот за животна средина и прв вице-премиер Изет Меджити пред десетина дена изјави дека проблемот со загадениот воздух е комплексен, одговарајќи на новинарско прашање дали ресорот и владата имаат конкретни мерки како оваа зима да имаме помалку загаден воздух. Инаку Скопје го одбележа екстремно загаден воздух на крајот на 2023 година, а податоците од Државниот автоматски мониторинг систем на Министерството за животна средина и просторно планирање покажуваат дека квалитетот на воздухот во декември 2023 бил полош во споредба со истиот месец од 2022 година.